Видеозапис од првиот меѓународен фолклорен фестивал Куманово ќе биде промовиран во петок напладне во салата на МКЦ Козјак, информира председателот на културно-уметничкото друштво Панче Пешев и на одборот за организација на фестивалот Мирослав Крстевски. Според Крстевски станува збор за DVD издание во траење од 45 минути, каде што во скратена верзија се опфатени настапите и дефилето на учесниците од Македонија, Србија, Босна и Херцеговина, Бугарија и Колумбија и шесте ансамбли од нашата држава на трите фестивалски вечери. Во последниот дел од видеозаписот ќе може да се видат над 300 фотографии од меѓународниот фестивал кој што се одржа во јули годинава. Некаде околу 3000 луѓе во сала беа присутни тие 3 дена. Сигурно што 3-4000 луѓе на дефилето што го правевме низ градот. И тоа се снимаше се комплетно и сега како што е ред на еден таков фестивал, се се заборава. Меѓутоа, решиме да направиме нешто што ќе остане. Направивме многу добри проспекти со учесници на сите ансамбли и од надвор и од внатре. И во тоа смисла на решивме значи и голем број на фотографии да издадеме CD односно DVD со 4 CD-а. Сите првите три CD-а ќе биде, значи, секој за себе што се случуваше првата вечер, втората вечер и третата вечер. А четвртото CD е некаде околу 330 фотографии, приемот кај градоначалникот на општината и заседување дрво на првиот меѓународен фолклорен фестивал, кој нормално ќе заживее на овие 500 години, па натаму се надевам дека ќе остане и ќе го организираме, може би многу по-квалитетно, по-добро и со поголем број на држави од светот, каде ќе има прилика нашите граѓани на Куманово и Република да видат во живо култура, традиција, се оно што ги краси идентитетот на држави, да го видат во живо нашите граѓани. Значи да видат и други култури, како настапуваат, со што се презентират, а секако и тие учесници кои се од надвор, нашите 6-7 асамбли кои ќе настапат, ќе имат прилика и тие да се запознат и да видат дека Македонија наистина изобилува со културна традиција, со носија, со песна, пред се со традиција и култура на еден народ како што е Македонија и македонските народи и народности кои живеат во Куманово и Македонија. Првиот меѓународен фолклорен фестивал е од големо значење за негувањето и заштитата на фолклорното богатство од Кумановскиот крај, но и пошироко, вели председателот Крстевски. Овој фестивал се вбројува меѓу фестивалите со европски ранг. Морам да ви кажам дека целиот свој живот сум го посветил на фолклорот. Моето искуство кое го стекнав за овие 45-50 години колку работам и живеам за фолклорот, реши да го организираме овој фестивал и на нашите граѓани да донесеме нешто и да направиме нешто таков фестивал од европски калибр, каде Куманово и Балканскиот дел, Балкан немал таков фестивал. Освен фестивалот Илинески денови во Скопје, во Битола, кој веќе наредна година ќе се слави 500 години, еве еден таков фестивал кој му беше навистина потребен на Куманово и на Република Македонија, ваков еден фестивал каде што можеме и ние како Македонија да кажеме дека ве можеме да организираме, можеме да доведеме такви ансамбли кои ќе се пофалиме дека се од европски ранг. Промоцијата во организација на КУД Панче Пешев е под покровителство на Советот на Општина Куманово и Министерството за култура, поддржана од Фондацијата за култура и спорт. Културно-уметничкото друштво Панче Пешев е едно од најстарите фолклорни друштва на Балканот, кое што постои дури 93 години. Членовите на ова друштво имаат освоено многубројни признанија, меѓу кои и наградата Гран При за најдобри изведувачи на 45-тиот фестивал на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски.